Состојбата со акумулациите од хидросистемот Брегалница е стабилна, а се преземаат мерки да се спречи излевањето на водата од речните корита. Во моментот, во браната Калиманци акумулирани се 98 милиони метри кубни вода, а просечниот доток од реката Брегалница е 28 метри кубни во секунда. Поради најавите за нови врнежи од дожд и топењето на снегот, превентивно се испуштаат по околу 12 метри кубни, за да може да се амортизира зголемениот доток. Во акумулацијата Мавровица има 2,3 милиони метри кубни, додека Градче е полна и се прелеваат по околу 2 метри кубни во секунда. Екипи од водостопанската подружница Брегалница од Кочани се ангажирани за расчистување на речните корита и на каналската мрежа. Според директорот на водостопанската подружница Дени Митров, во моментот се работи со три градежни машини кои вршат ископ на каналите за наводнување и за одводнување, а досега работата е завршена со околу 50% од планираното. Истовремено се работи и на зајакнување на речните брегови, особено на реката Масалница, каде деновиве дошло до попуштање и излевање на водата. За среќа поплавени се мали земјоделски површини, а истекувањето на водата е запрено. Исто така, целосно е санирана состојбата на Зрновска река, која на почетокот на февруари се излеа и поплави овоштарници. Освен тоа, се работи и на чистење на коритото на Градечка река.